Власта предизборно се фали со нови инвестиции, но колку и реално успеа да донесе во досегашниот мандат? Ова прашање го збуни директорот на ТИРС Александар Младеновски, кој заедно со вице-премиерката Мила Царовска дојдоа во индустријската зона во Бунарџик, и тоа за да се пофала со инвестицијата на компанијата Герес Хаймер, која не е ниту до половина со незината реализација. Моменталната бројка е 13526. Они што се отворени во моментов? 12 се на моментот кои веќе работат, од кои што уште 10 се во изведба минимум. Младеновски беше збунет, но затоа тука беше Царовска која му асистираше со бројките. Таа се пофали дека имало нови фабрики, иако речиси сите кои ги спомна се дело на уште предходната власт. Ако гледаме во последниот, може би квартал, тоа се однесува и на самиот вирус и самата криза здравствена која што имавме, затоа што во тој период, во целиот свет економијата и инвестициите го запираат. Но зошто ако има инвестиции, тогаш договорите со нив се кријат од јавноста? Власта се правда дека делумно тие биле објавени, но не кажува зошто и не во детали, како што впрочем и направи со оние склучени од предходната влада кои до запирка беа ставени на увид на јавноста. Младеновски за ова се правдаше. Делови од договорите по законот за заштита на конкуренција има каде што самите корисници, самите фирми може да го да кажат дека има доверлива информацијата, деловна тајна. И во тоа они бираат по законот на комисијата за заштита на конкуренција, кажуваат кој дел не сака да се објави, нормално тој дел нема да се објави. Инаку ова не е прв пат представник на власта да биде збунет околу успешноста на инвестицијската приказна. Предходно и министерката задолжена за странски инвестиции Зорица Апостолска не знаеше конкретно да одговори колку фирми влегле во државава, па дури и ни се налути дека прашањата биле незгодни. Се работи за секојдневни активности во рамките на инвестицијските вложувања. Така, конкретно ново отворени? Инаку власта се фали со десетини инвестиции, но списокот со кој оперира во јавноста сепак открива дека на него поголем дел се компании кои одамна почнале инвестициски процеси во Македонија.